Во Дневникот на регионалната телевизија Одва ке гледате. Охрид преполн со туристи. Врвот на сезоната во обичаено е годинава за Илјанден. Вечерва започнува Охрид Колинга на сцената на Долни Сарај, концерт на групата Ван Гог. Започна да функционира музејскиот културен центар Лапидариум. Олимписката представничка Нина Балабан на прием пре градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски. Во Охридското село Елшани на 2 август годинава ќе се одржи третото издание на културно-забавната манифестација Илјанденска вечер во Елшани. Утре ќе се плива Илјанденскиот мал маратон. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение. Трите топ настани кои што го одбележуваат денов. Охрид го живее шпицот на главната туристичка сезона. Охрид нуди забава за секого. Од вечерва почнува и Охрид Колинг. Исламска држава повикува на джихад против Русија. Во видео пораката велат: Путин, ке ти дојдеме дома. Останете на О2, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, почитувани. Ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Во очи на Илјанден, Охрид го доживува врвот на туристичката сезона. Екипата на регионалната телевизија О2 во текот на дневников ќе ја вклучиме од центарот на Охрид, за да видиме со слика и тон како во овој момент околу 16 часот и 30 минути 17 во центарот на Охрид. Но сепак знаеме дека најпосетувани и најгустои на охридските плажи. А како што веќе кажавме, деновиве Охрид е преполн со гости. Турци и израелци се најбројни, а и холандјаните ги има во многу голем број. Туроператорите одлично си ја вршат работата сезонава. Околу 30-тина холандјани денеска одмараат на брегот на езерото кај Пештани, вкусувајќи македонска традиционална храна во пријатна атмосфера, зачинете со македонска музика. За нив Охрид е рај на земјата. Турци, израелци, холандјани одмораат на охридските плажи, ресторани, барови. Во Пештани најбројни се холандјаните, кои преку туроператорите деновиве го шетаат градот и го запознаваат езерото. Денеска холандска група од преку 30-тина туристи уживаат на брегот на езерото кај Пештани, вкусувајќи ги традиционалните македонски специјалитети во комбинација со македонска изворна музика во прекрасниот ресторан кај местоно. За повеќето од нив ова е прва посета на Охрид, а првите импресии се далеку од одлични. За прв пат сум овде, преубаво е. Воодушевен сум од убавините на ова место. Пробавме мусака и немам зборови. Многу е вкусна. Всушност, такви се и луѓето тука, гостопримливи, пријатни. Одлично е. Се возевме на чамец, водата е многу бистра и има пријатна температура. Вечерва ќе ги посетиме црквите и стариот дел на градот. Не сакам да се заминеме брзо, но пак ќе се вратам тука, тоа е најсигурно. Прекрасно е, немам зборови. Поглед кон езерото, храната, луѓето, па дури и климата ми годи. Топло е, но пријатно. Вистински уживам. Според собствениците, оваа сезона е одлична по бројот на посетители, но и бројот на евенти кои тие самите ги креираат, за да им придадат големи задоволства на гостите. Го стартаме процесот во нашиот ресторан и да го интегрираме во селото Пештани со многу гости од странство, поготово од холандските туристи. Меѓутоа вчера имавме дури гости од Данска, од Норвешка, од Англија, Израел, од соседните земји. Ни гостуваше Горан Папас, страста беше преполна. Храната што ја нудиме е поинаква од обичната скара, само што се дава во нашите ресторанти. Ресторанот кај местоно е вистински извор на култура и традиција која секојдневно им е презентирана на гостите. Во убав амбиент и место положба, мами воздишки кај посетителите, а најголем акцент мора да се стави на традиционалните охридски специјалитети и пијалаци.
Главен настан, уствари, во овој ресторан е македонската вечер. Ние организираме секој четврток. Тука ја презентираме за холангјани. Секогаш имаме од 40 до 60 луѓе кои доаѓаат. Им представуваме македонската традиција, македонски фолклор, македонска национална храна, македонска скара им готвиме, многу им се допаѓа со македонска музика. Тоа ни е главен фокус и новитет што го правиме оваа година. Инаку холангјаните турата ја продолжуваат во Албанија и Грција, но според нив Охрид убедливо предничи пред сите, како бисер со најмногу природни убавини и екстремно впечатлива историја и култура. Охрид буквално е преполн со туристи. Колона возила од рано наутро се упатуваат кон плажите. Најголемите гужви се создаваат околу 19 часот кога гостите се враќаат од плажите. Сместување скоро да нема. Хотелското и приватното сместување исполнето е над 98%. Рестораните и кафолињата од утро до вечер се преполни скоро и да не може да се најде слободно место. Ова несомнено ќе биде и најдобриот период, тоа е најисплатлив во целата туристичка сезона. Како е во моментов по Охридската чаршија, во Дневников го вклучуваме колегата Трајче Ристески. Да видиме, Трајче, каде се снајдовте, каде успеавте да најдете паркинг и како е во моментов по Охридската чаршија? Да, Тања, токму така како што кажа, ние во моментов се наоѓаме во центарот на градот, така како што можете да забележите од кадарот. Голем дел од гостите игра, јаните решија ова поплане да го поминат по охридските кафулиња и кафани, каде ќе се освежат од овие пеколни температури. Како што напомена, има големи гужви, голем метеж, најголем проблем во Охрид моментално се паркинзите. Но да се надеваме дека со изградбата на најавените катни гаражи, тој проблем во наредните години ќе биде решен. Како што кажавте, над 98% од угостителските капацитети сместувањата се исполнети, но најбитно од све за нас е тоа што гостите се задоволни од понудата која ги нуди охридските угостителски објекти и од цените кои ги имаат. Можам да кажам дека најголемиот дел од гужвите се наоѓаат кон охридските плажи, а според тоа и најголемиот сообраќаен метеж е накај магистралниот пат за Свети Наум. Од груба пресметка во Охрид деновиве има негде над 30.000 туристи кои можат деновиве исто така да посетат голем број културно-уметнички збиднувања. А ќе ги спомнам од тие културно-уметнички збиднувања, долго најувањиот фестивал на Охридскиот стадион Охрид Колинг, кој ќе стартува вечерва, и концертот на Ван Гог на Дони Сарај. Студио, да не има некое прашање можеби? Му така, Трајче, колку што можам да забележам, значи како и што очекувавме, сепак нема големи теж по Охридската чаршија. Очигледно, најголемиот дел од туристите и од охриѓани се на охридските плажи, а оние останатите па можеби се подготуваат, како што веќе кажа, два големи настани вечерва. Едниот е Охрид Колинг на спортско-рекреативниот центар Билјанин Извори, а другиот на Долни Саре, концертот на групата Ван Гог. Но само би кажала каков е приодот до чаршијата. Има ли голем метеж, се создава и со паркинзите, какво е во моментот ситуацијата? Па во овај момент нема толку голема гужва во центарот на градот, затоа што најголем дел од автомобилите се насочуваат кон плажите и има гужва на туристичка, можам да кажам. Но овај дел во моментов е малку порастеретен и може да се најде паркинг место. Но тоа нема да биде, мислам, случај после 19 часот, кога луѓето ќе се вратат од плажите и ќе решат останатиот период од денот да го поминат во центарот на градот, каде што сте и најголемиот број збиднувања. Токму така ти благодарам, Трајче, за ова вклучување во Дневникот на регионалната телевизија ОДВА. Ние само може да апелираме дека и во вечерните часови не треба да има некои посебни нервози при паркирање, и добро е автомобилите да се остават некаде подалеку, не мора да бидат сите лоцирани и стационирани и паркирани во самиот центар на градот. Сепак да уживаме, Охрид е полн и нуди забава за сите. Се враќаме на локални теми. Врвот на туристичката сезона во Охрид. Утре е Илинден. Во очи на Илинден, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски по повод 2 август Илинден, денот на Републиката, упати честитка до граѓаните на Охрид и Република Македонија и до сите македонци широм светот. Во честитката на градоначалникот се вели: нека ни е честит најголемиот македонски празник Илинден, денот кој не задолжува, обединува и инспирира. Нека бидат вечни спомените на илинденците и хероите на народно-ослободителната и антифашистичката војна.
На овој празник се поклонуваме на славното дело на револуцијата, на храброста, на доблеста, на љубовта кон татковината. Благодарение на двата Илиндена, 1903 и 1944, кои се светилникот на нашата борба за собствена држава, денес имаме можност да живееме во демократска и независна Република Македонија. Со Илинден 1903, кој што е кулминација на сите предходни востанија и индивидуални гестови на лична саможртва, и првото заседание на АСНОМ, на кое се верификуваа придобивките од народно-ослободителната борба, вековниот сон на македонскиот народ за собствена држава, почнува да станува реалност. На темелите кои ги поставија славните илинденци и асномци, го градиме со животот во суверена, демократска и самостојна Република Македонија. А она што во минатото била борба за собствена држава, денес прераснува во борба за повеќе работни места, за повеќе инвестиции, за посилна економија. Обединети и сложни да продолжиме посветено да работиме на изградбата на модерно, просперитетно и европско општество. Стои во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски по повод 2 август Илинден, денот на републиката. Ван Гог вечерва на Долни Сарај. Српскиот рок бенд Ван Гог тука во Охрид ќе го прослави својот јубилеен 30-ти роденден како дел од балканската музичка сцена заедно со македонската публика. За време на концертот Ван Гог ќе ја забавуваат публиката со стари и нови хитови. Еден од најдобрите рок состави на Балканот Ван Гог на сцената на Долни Сарај ќе ги свири своите најдобри хитови. Како што истакна фронтменот на групата Дзвонимир Ѓукич, огромно е задоволството да се настапува пред македонската публика. Концертот воедно ќе биде и одбележување на јубилеот на групата, 30 години како дел од балканската музичка сцена. Диван е простор да свирамо. Охрид е прекрасен град, фантастично е местото каде вечерва ќе настапуваме. Прекрасен поглед, прекрасна сцена, каде публиката ќе може да ужива во нашите стари и нови хитови. Огромно е задоволството и честа што публиката ќе може и визуелно да ги почувствува нотите на музиката која ја свириме. Директорот на Охрид Сколето Оливер Арсовски истакна дека особена чест и задоволство представува да се има еден ваков бенд на фестивалот Охрид Сколето. Тој додаде дека покрај класичната музика и театарот, фестивалот својата атрактивност ја подкрепува и со настапи за пошироката публика во делот на дополнителната програма, во која спаѓаат и концертите од различни жанрови. Со оглед на интересот и одзивот во јавноста, може слободно да се каже дека сме го направиле вистинскиот избор, додаде Арсовски. Не е случајно што се сложив како директор на Охридско лето да ми бидат гости групата Ван Гог, бидејќи јас, иако овој класичен фестивал, бидејќи јас Ван Гог ги чувствувам веќе 30 години и ги чувствувам веќе како, ако не ми се наљутат, како една рок класика. Ван Гог двапати е добитник на престижната награда од MTV Адрија во категоријата за најдобар регионален изведувач, и тоа во 2007-та и 2014-та година. Зад себе има 9 студиски албуми, од кој последниот, Неумерен у свему, беше објавен во 2013-та година. Инаку бендот неодамна сними нова верзија од својот голем хит «Анджеле, мој брате», но со текст на македонски јазик, кој ќе биде дел од листата на песни што ќе бидат изведени на концертот во Охрид. А Охрид од вечерва е домакин на големиот музички настан Охрид Колинг со настап на светски познатите диджеи Ники Ромеро и Lost Frequencies. Официјално ќе започнува лудило што за прв пат ќе му се случи на Охрид. Се очекуваат гости од Балканот, но има најави за гости од Велика Британија. Во пресред на празникот Илинден на Охрид ќе му се случи долго најавуваниот музички настан Охрид Колинг. Ники Ромеро и Lost Frequencies ќе го отворат првото издание на спектаклот, кој треба да прерасне во бренд на Охрид по кој ќе не препознава надалеку ни светот. Спектаклот Охрид Колинг ветува многу за градот и со збогатување на листата на учесници и светски музички имиња, Охрид ќе се етаплира како туристичка атракција и музичка дестинација, вели градоначалникот Никола Бакрачевски. Нов вид на понуда, која што претпоставувам ќе стане атракција за голем дел од туристите кои што имаат намера да доаѓаат во Охрид, и тоа ќе стане потик, уште еден потик да се решат да го одберат
Охрид како крајна туристичка дестинација во која што ќе престојуваат во текот на годината. Денис Илиоски од Авалон Продукција додава дека Охрид ги има сите услови да покаже во светски рамки дека заслужува еден ваков голем фестивал, а тоа го потврдува фактот што билетите за Охрид Колинг веќе се продаваат низ балканските земји, а има и најава и за гости од Велика Британија. Имаме листа на имена за секого, светски врвни артисти имаме за секој еден вкус, мислам дека и најголем доказ за сето тоа е продажбата на карти. До сега имаме интерес, имаме значи продажба во Бугарија, Србија, Албанија, Косово, Грција. Значи комплетно не е само македонските фанови, него од цел Балкан очекуваме гости, а посебно за продажби кога веќе се најуваат и големи тури од Англија. Во рамките на Охрид Колинг ќе се случат уште два концерта. На 13 август ни доаѓа светскиот гитарски виртуоз Алди Меола со ексклузивен концерт на античкиот театар, дека на 14 август на стадион од Билјанини извори после 10 години во Македонија, ке настапи Продиджи, една од најголемите светски музички атракции на сите времиња. Започнуваме со една убава вест. Охридска олимписката представничка Нина Балабан на прием беше денеска кај градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Во срдечна атмосфера, младата охридска спортистка го информираше градоначалникот Бакрачевски за подготовките за Олимпијадата во Рио и нејзините очекувања, а градоначалникот Бакрачевски во име на граѓаните на Охрид и посака голем успех на овој престижен спортски настан. Нина Балабан е најдобрата македонска стрелачка и е првиот македонски спортист кој што доби потврда за учество на летните олимписки игри 2016, кои што ќе се одржат во Рио де Жанейро. Охридската олимпика во дисциплината стрелање со воздушна пушка Нина Балабан беше примена од градоначалникот Никола Бакрачевски. Градоначалникот Бакрачевски во разговорот посочи дека верувањето во своите способности е првиот чекор кон остварување на врвните резултати, но во секој случај истакна дека охриѓани ке навиваат за Нина. И јас како градоначалник, меѓутоа и граѓаните на Охрид се особено горди и сите наши желби се сконцентрирани во успехот на Нина Балабан, за која што цврсто веруваме во нејзините способности, во нејзините квалитети и во нејзиниот тренинг и способност да го достигне и она што некогаш изгледа недостижно. Младата охридска спортистка го информираше градоначалникот Бакрачевски за подготовките за Олимпијадата во Рио и нејзините очекувања. Балабан, говорејќи за очекувањата во Рио, искрено и самуверено рече дека на Олимписките игри оди да оствари добар резултат. На вистина сум пресрекна што сум дел од македонскиот олимписки тим за Олимпијадата во Рио. Па се надевам, мислам, можам и да гарантирам дека ќе го дадам својот максимум, дека ќе се представам во добро светло, како себе, така и градот Охрид, па и Република Македонија. И можам да гарантирам дека ќе сум оној спортист кој што невозможното ќе го направи возможно. Градоначалникот Бакрачевски во име на градот Охрид на нашата репрезентативка и подари спортска опрема со ознаки на градот Охрид и посака успех и врвен резултат на најголемиот спортски настан. Од своја страна Нина Балабан на градоначалникот му подари гравура со ликот на Александар Македонски, која ќе биде подарувана на спортистите и официјалните лица за време на Олимпијадата во Рио. Во рамки на музејскиот комплекс Куќа на Робевци во Охрид започна да функционира музејскиот културен центар Лапидариум, кој што во изминатиот период со средства на Министерството за култура беше целосно обновен. Музејскиот простор кој што е опремен со современи елементи ке служи како центар за презентација и продажба на информативен и стручен публикуван музејски материјал, како и за презентација на значајни сувенирски предмети изработени како копии од оригинални археолошки, етнолошки, сакрално-уметнички и други видови експонати кои што ќе им бидат достапни на домашните и странски посетители. Во музејскиот центар се презентирани и епиграфски споменици и други оригинални мермерни артефакти, а архитектонскиот изглед на објектот е целосно вклопен во околниот музејски простор со вградени и поставени оригинални камени и мермерни елементи кои што припаѓаат на античкиот и ранохристијанскиот период. Музејскиот културен центар располага со можности за видеопроекции, за презентација на документарни филмови, за културното наследство на Република Македонија, како и можности за организирање на културни настани, изложби под ведро небо,
камерни и драмски представи, монодрами, рецитали и други активности. Ова што беше тука го изложивме, го презентиравме исто така. Стариот отворена поставка за отворена поставка, да не, така да има можност и за правење на отворени поставки, на отворено во текот на летен период на овој заден дел на разни изложби. Фактички доаѓа позади куќата на Робевци, исто така направивме реконструкција на стариот Охридски чун. Добивме една донација. Донација од 4000 евра добивме од Култура без граници, од проектот, и го направивме чунот и го презентиравме баш на тој простор тука. Од кој период е тој чун? Тоа е 19 век. 19. Целта на обновата на лапидариумот, кој што се реализираше преку Заводот за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид, е вклучување на институциите во насока на развој на културниот туризам, анимирање на музејскиот простор, како и избогатување на туристичката понуда на Охрид и презентација на културното наследство пред домашната и странската јавност. Исто така, со поддршка на Министерството за култура, во изминатиот период целосно беше обновен и подпорниот зид над куќата на Робевци, со што целосно се ревитализираше просторот околу куќата на Робевци во Охрид, за што беа издвоени 14 милиони денари. Во Охридското село Елшани на 2 август годинава ќе се одржи третото издание на културно-забавната манифестација Елинденска вечер во Елшани. За оваа година предвиден е настап на културно-уметничкото друштво Филиграни од Охрид и пејачот Спасен Силјановски од Кичево. Со организацијата на вакви настани сакаме да ја збогатиме културата и туристичката понуда на Елшани, а истовремено да ги промовираме и неговите посебни вредности пред гостите од Македонија и од целиот свет, велат од местната заедница на Елшани. Во чест на верскиот празник Свети Илија ќе се служи Света Божествена литургија, со која што ќе чино начелствува парохискиот свештеник отец Сатанас Казаџиски. Манифестацијата е насловена Елинденска вечер во Елшани во спомен на двата Елиндена од 903 и 1944, кога активно биле вклучени многу елшански семејства, како и поради тоа што на овој датум се одбележува верскиот празник и патрон на селото Свети Пророк Илија, чија што слава ја чествува секој елшанско семејство. Почетокот на манифестацијата е во 20 часот. Утре се плива малиот Илинденски маратон. Регионалната ОДВА телевизија секако дека ќе биде на терен и ќе известува за овој маратон. А во вестите од спортот пак ви известуваме и за Лендански стрелачки турнир кој што се одржа на стрелиштето во Бејбунар, а на кој што учество зедоа стрелачки клубови од Македонија, Србија и Бугарија. Во спортскиот блок и за меѓународната кајакарска регата во Струга, Лендански спринт, како и за светскиот рекет број 1 Новак Џоковиќ, кој што со победата над Кеј Нишикори стигна до четвртата титула од Роџерс Купот во Торонто. Во организација на стрелачкиот клуб Охрид од Охрид, на стрелиштето Бебунар викендов се одржа празничниот турнир во стрелаштво Илинден 2016. Повеќе од 30 стрелци од клубовите Санел и Пирин од Бугарија, Врање од Србија и Македонските, се надпреваруваа во гаѓање со воздушно оружје. Најдобри на овој надпревар беа гостите од Србија, кои го освоја првото место пред Пирин од Бугарија и домашниот стрелачки клуб Охрид. Во поединечна конкуренција од охридските стрелци, Михаил Шишковски со 399,7 кругови заврши на втората позиција, како и Мартина Петровска, која исто така со 399,7 кругови заврши втора меѓу девојките. Викендов во Струга во организација на Кајакарската федерација на Македонија во соработка со Агенцијата за млади и спорт, како и техничка поддршка на кајакарскиот клуб Дримот Струга, се одржа втората меѓународна кајакарска регата и Илинденски спринт. На надпреварите учествуваа десеттина клубови од Македонија, Србија и Бугарија. Надпреварувачите се надпреваруваа во 4 категории: пионери, кадети, јуниори и сениори, во две дисциплини: К1 кајак едносет и К2 кајак двосет, во машка и женска конкуренција на 500 и на 200 метри. Се извесла вкупно 15 трки во сите категории,
Во сениорска конкуренција, првото место го освои Константин Дејковски од кајак кану клубот Дрим Струга, а во дисциплината К2 заедно со Кочовски ја освоја во дечката прва позиција. Второпласиран заврши Александар Јоветич од Србија, додека кај девојките првата позиција освои Александра Пендовска од кајак кану клубот Ехо Охрид. Во јуниорска конкуренција првопласиран беше Бобан Пејчиновски, додека во дисциплината кану C1 доминираа странските гости Аражина Немања од Забрежје Бреновац и Михел Федишин од Чипилински Бугарија. Во севкупен пласман на оваа втора инлинденска спринт регата, најмногу бодови имаше кајак кану клубот Дрим од Струга, со што ја зазеде првата позиција. На втората позиција се пласира кајак кану клубот Ехо од Охрид, а третата позиција им припадна на кајак кану клубот Тракија од Бугарија. Дневникот на регионалната телевизија од вас следува графичкиот приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија од ВАГО следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.